11 лица се приведени во голема акција на полицијата и обвинителството заради издавање дозволи за привремен престој на странци. Од нив седумина се полицајци. Осомничени се дека од почетокот на годинава на најмалку петмина турски државјани им овозможиле незаконски да останат во Македонија. За услугата добивале пари. Осомничените физички лица за определена награда посредувале и преземале дејствие со цел турските државјани, чиј рок за одобрен престој заради студирање им бил истечен, да се стекнат со дозвола за одобрен привремен престој во РСМ. Осомничените полициски службеници, прифаќајќи го влијанието од посредниците со намера да прибават за себе имотна корист, ги пречекориле границите на своите службени овластувања и не ја извршиле својата службена должност, велат од ОЈГОК. Со тоа не само што им овозможиле на странците да избегнат казни, туку и го оштетиле државниот буџет, бидејќи според законот за ваков прекршок е предвидена парична казна од 50 до 250 евра. Според ОЈГОК, осомничените сториле повеќе кривични дела, како што се примање и давање поткуп, злоупотреба на службена положба и фалсификување исправа. За петмина се бара притвор, а за осум лица мерки на претпазливост. Двајца од осомничените се во бегство. Овој месец забележани беа два инциденти во земјава со турски државјани. На 9 мај се случи убиство во Штипско Кафуле, каде 25-годишен турски државјанин беше убиен од страна на 21-годишник, исто така од Турција. Ден потоа во Скопје, турски државјанин се обиде да убие свој сонародник, откако со метален капак од шахта повеќе пати го удирал во главата. Мартин Арсов, Сител телевизија.